Насмевка на лицата, прегратка и новогодишен подарок за болните дечиња кои празниците ќе ги поминаат во болница. Ваква беше денешната предновогодишна атмосфера на детското одделение во Општа болница Кочани. Дедо Мраз пристигна и кај нив им ги донесе подароците кои тие нетрпеливо ги чекаат цела година и успеа барем за миг да им измами насмевка на лицата. Пакетчиња се подаруваат секоја година на најмалите пациенти во болницата на иницијатива на детското одделение, а со помош на кочански фирми кои се јавуваат како донатори. Денес ни дојде Дедо Мраз на детското одделение во нашата болница, за да ги посети, да ги израдува нашите најмали пациенти со безброј желби за побрзо оздравување и во 2014 здрави детски денови. Со радост го примија дечињата, изненадување, бидејќи не знаеа дека ќе дојде на детско одделение, им подели пакечиња и играчки. Добро, акцијата е на детско одделение? Да, тоа е донација од компанијата Моневи, тоа се пакечињата, и Центарот за страни јазици Амичи. Ќе бидеме задоволни ако и покрај сите нивни грижи на миг успеавме да предизвикаме насмевка кај децата, но и родителите, додава Јорданова.